Голем успех на фудбалските млади надежи на градот на конзулите. Овој клуб работи само една година, покажувајќи дека Битола е голем расадник на фудбалски таленти, но и на фудбалските педагози. Петар Стефановски ги има деталите. Со максимата на Гај Јулије Цезар, дојдов, видов, победив, минатата недела фудбалските таленти на ФК Пелистер 2011 година, деца на возраст од 8 до 10 години, освоија два интернационални фудбалски турнира во Грција и Србија, остварувајќи фантастичен резултат со сите победи против своите врсници од регионот. Младинската фудбалска школа Пелистер 2011 во последните неколку недели учествуваше на неколку значајни домашни и меѓународни турнири, каде забележа одлични резултати. На турнирот во Птолемаида, Грција, забележавме прво место, морам да напоменам, каде ги добивме сите натпревари и одигравме одлично, а на последниот турнир во Ниш, во Србија, освоивме исто прво место, каде бевме пофалени од сите присутни на турнирот. Фудбалските надежи пресреќни што нивната макотрпна работа на фудбалските терени е кронисана со вакви резултати, на последниот тренинг ги донесоа и своите медаљи за потребите на нашата репортерска камера. Тренирам 9 месеци во фудбалскиот клуб Пелистер 2011. Јас играм на позиција напаѓач. Последните три турнири постигнав 18 гола. Јас сум одбранбен фудбалер. На претпоследниот турнир постигнав гол со кој се пласиравме во четвртфиналето. Капитен на фудбалската школа Пелистер 2011, минатата година бев избран за најдобар играч на школата. На турнирот во Србија бев прогласен за најдобар играч. Овој клуб работи само една година, покажувајќи дека Битола е голем расадник на фудбалски таленти, но и на фудбалски педагози, кои умеат од најмала возраст на децата да им го пренесат знаењето и вештините со фудбалската топка. Фудбалскиот клуб Пелистер 2011 работи и опстојува со околу 80-тина дечиња. Во него, во стручноста и во работата работат тројца тренери, професори по спорт и спортски активности и професори кои се стекнати со лиценци на УЕФА за работа со млади категории. За краток период на работа, значи за отприлика 9 месеци, имаме постигнато голем број на резултати. Овој клуб за идната сезона планира уште поголемо омасовување со деца од најмлада фудбалска возраст, а сегашните шампиони летово ќе продолжат со тренинзи и подготовки во летниот фудбалски камп во Струга покрај брегот на Охридското езеро.